Потенцијалот кој учениците од техничкото училиште го имаат во областа на техничките и природните науки е голем. Ова го потврдија со освоените две први и едно второ место на државниот надпревар за млади истражувачи. 17-годишната средношколка Евгенија Девитарова со својата машина за гравирање со ласер на државниот надпревар го освои првото место во категоријата автоматика под менторство на Билјанка Христовска. Матуранката на Ајле Емини во категоријата роботика под менторство на Јани Сервини го освои второто место, а 18-годишниот Антонио Цветковски во категоријата електротехника и електроника под менторство на Жанета Сервини го освои првото место на надпреварот. Се сретнавме во Средното општинско техничко училиште Ѓорги Наумов. Новој надпревар се представи со оценка за машината. Имав направени некои промени. Ја работев околу 3 месеци и имаше многу голема конкуренција. Имаше повеќе надпреварувачи од средните училишта и секој од надпреварувачите го презентираше својот модел и според тоа комисијата одлучуваше кој од моделите е најдобро и според тоа бевме наградени. Јас изгравирав слика за да може да се прикажи како ласерот функционира и во кои нијанси може да гравира, за да привлечам повеќе внимание и за да може да се види по-конкретно како функционира машината. Беше изгравирана сликата на Исус Христос. Добив второ место на надпревар народна техника, се представив со паметен робот. Работев на него скоро 6 месеци. Поке Arduino вежби кои се склопени во еден симулативен робот за може да речеме дека за едукација. Може да се искористат како посебни модули, посебни вежби, со што би му било интересно да на помалите да се заинтересираат да работат со Arduino и со микроконтролери. Јас изработев PLC контролер, тој програмибилен логички контролер кој се користи во фабриките за управување на процеси автоматизирани и слично, и мене ми беше цел да го направам дома за повесно учење, за понатаму да се надоградувам сам. На државниот надпревар кој што се одржа неодамна во Куманово, учество зедоа 144 средношколци од земјава. Надпреварот го организира секоја година Народна техника и Сојузот на Сдруженија на млади истражувачи под покровителство на Министерството за образование и наука. Во меѓувреме, тројцата средношколци работат на нови иновативни проекти, а Евгенија Девитарова освои уште едно прво место на надпреварот организиран од Младинската асоциација на средни стручни училишта во земјава. Првото место го освои за најдобро креирано портфолио.